Субвенционирање плати и придонеси од државниот буџет нема економска и пазарна логика и би предизвикало проблеми. Такви интервенции може да се прават само во исклучителни ситуации и со однапред изработен план. Експертите објаснуваат дека државниот буџет не е вреќа без нојот и мора внимателно да се балансираат приходите и расходите. Решението го гледаат во продолжување на диалогот помеѓу социјалните партнери. Следното ниво е во иднина работодавачите и работниците да продолжат со преговорите кои ќе резултираат со колективни договори кои ќе ги одредат условите за работа. Тоа во овој момент буџетот, односно спремноста на владата да испорача таков вид на субвенција е неможен заради моменталната кондиција на буџетот. Доколку можеби би било во некоја друга прилика, во друго време, можеби веројатно тоа би било и прифатливо решение. Меѓутоа во оваа ситуација во 2025 година ова е речиси невозможна мисија и тешко изводливо и оттаму социјалните партнери имаат простор да ги доуредуваат потоа прашањата за плата, особено во бизнис секторот. И бизнисот е согласен дека заострената риторика не води кон решение. Според она што го дознале од неформални разговори, владата нема да ги поддржи за субвенции и од април ќе го исплаќаат она што го налага законот, односно според актуелната методологија која се темели на трошоците на живот и просечната плата, минималецот би изнесувал нешто над 24.000 денари. Од Бизнис конфедерацијата посочуваат дека може да се разговара за промена на формулата, како и за тоа во иднина да се плаќа работа по сатница. Она ниво на политичка и демократија на социјален диалог ја имаме сега во пракса. Меѓутоа, морам ова да го кажам, диалогот треба да биде заснован врз реални состојби. Ние точно знаеме кои се реалните состојби во економијата и особено ги представуваме микро, малите и самостојните вршители на дејност, во кои знаеме дека на целата територија на земјата дека немат исти услови за работа и немат исти услови за приходи. Висината на минималецот законски треба да се утврди месецов, а да почне да се исплаќа од април. Синдикатите велат ако не се покачи платата, ќе излезат на протести најверојатно на 2 и на 7 април. За да продолжат преговорите во рамки на економско-социјалниот совет, треба да се формира комисијата која ќе ја утврди репрезентативноста на синдикатот.